Гледате Еден на еден. Овозможено од Леново, дистрибутер и овластен сервис Инет. После првите емисии имаше онака поделени мислења, на пример, да. Велија ни кажуваше после извесно време, Рамковски, сопственикот на А1 телевизија, како дома сопругата му викала: „Абе, Велија, што си ги пуштил овие на телевизија, веќе ти се смеат и така и.“ Па имавме ситуација на Бранко дома, татко му, покојни чичко Раде, викал: „Абе, ајде, што се правите као циркузанти таму со тоа периките, со тоа, дај срамота, сериозни луѓе, вие треба да се жените, да се фамилии да правиш, на шо личи ова?“ И, знаеш како, обично родителите потешко допираат или влијаат на децата. И еден ден чичко Раде мене ми вика: „Дај бе и ти, па ти си поста посериозен. Дај прибери ги малку овие“, вика, „таму прибери, шо е ова? Ај ти не се маскираш, ти си такво, ме, шо е ова, стај периката, па на ништо не личи.“ Или на Васе мајка му од Калиле шо му викаше: „Синко, бе, берем на чешлање таа периката“, вика, „немој така да одиш.“